Вчера, на 14.05.2015 година, од страна на членовите на Советот на Советничката група на Коалицијата за подобро Македонија, беше доставено барање за свикување на ворена седница, кој беше упатено до градоначалникот и до Советот на Обшина Струмица. Бидејќи сум председател на Советот на Обшина Струмица и барањето беше упатено и до мене, ќе дадам одговор на барањето за свикување на ворена седница, кој што ја има добиено и Советничката група. До градоначалникот и Советот на Обшина Струмица доставено барање за свикување на ворена седница на Советот на Обшина Струмица од Советничката група Коалицијата за подобро Македонија, примерно под број 08.4260/7 од 14.05.2015 година. И мајки го тоа во предвид, ве известувам за следното. Согласно член 40 став 1 од Законот за локална самоуправа, Служби вестник на Република Македонија, број 5 од 2002 година, ворена седница на Советот свикува председателот на Советот по собствена инициатива или по барање на најмалку една третина од членовите на Советот во случај и начин утврдени со статутот. Согласно статутот и член 22 од истиот, Служби гласник на Обшина Струмица, број 5 од 2006 година, ворена седница се свикува за прашање од областта на безбедноста и сигурноста на граѓаните, за прашање кои настанале поради воредни околности, односно пожар, поплави, земјотреси и слично, и при посета на делегација од друга земја, која истата сака да се обрати до членовите на Советот. Бидејќи не се исполнети ни еден од условите од статутот на Обшина Струмица член 22, пропишени со Законот за локална самоуправа и статутот на Обшина Струмица, барањето не е исполнет и во барањето не е содржено што се бара како причина за свикување на таа ворена седница, односно не е доставен материјал и предложена точка од дневен ред. Сметам дека нема законски и статутарни услови за свикување на ворена седница на Советот на Обшина Струмица. Истото барање во писмена форма и како одговор беше упатено до Коалицијата за подобро Македонија од Советничката група на Коалицијата за подобро Македонија. Барањето поднесено во писмена форма и добиено вчера. Во него, цитирам, ќе го цитирам, барање од Советничката група на Коалицијата за подобро Македонија, предмет свикување на ворена седница, на кое барање се имат подпишено членовите од Советот, 11 од Коалицијата за подобро Македонија, каде што ништо не е наведено друго. Значи, цитирам уште еднаш. За свикување предмет, свикување на ворена седница, каде што нема ништо наведено. Ни точка не мерет, ни зошто се свикува тоа ворена седница, и затоа е тоа одговорот во писмена форма ваков, сметам дека нема законски статутарни услови за свикување на ворена седница на Советот на Обшина Струмица.